Кумановчани повторно пред нов предизвик, повторно на дело, повторно треба да се покажа дека се хумани граѓани. Овој пат треба да ја помогнеме на нашата сограѓанка Јована Станковска. Таа боледува од церебрална парализа. За се она што ќе се случува во Куманово во понеделник, денеска ќе поразговараме со мојот соговорник или денешен гостин Емануел Ивановски, кој што воедно и организатор на хуманитарниот настан, кој што ќе се одржи во понеделник од 18 до 24 часот во Ланч Барјард. Заеднички со Црвениот крст, Сдружение Црвен крст што е, решивме на 18 во понеделник со почеток во 18 часот да преземеме нешто повеќе од досега стореното за малата Јована Станковска. Јована Станковска боледува од церебрална парализа, досега има направено повеќе операции, потребно е уште? Има направено неколку операции во Израел за жал успешни. Единствен спас е во Москва, во Русија, кое што еден третман би коштал негде од 20 до 25.000 евра, значи комплетниот третман што го заслужува за да застане повторно на нозе изнесува со цифра некоја 60 до 70.000 евра, кој што не е достапна за незините родители. Така. Вие решивте да помогнете со парични средства што ќе бидат соберени во понеделник хуманитарен концерт, па да споменеме повеќе за тој настан за концертот. Вага сега, веќе во Јард Ланчбар има ставено кутија од Црвен крст, кое што веќе десетина дена се собираат средства секојдневно за малата Јована. Од вчера преку Сдружение Бисер, тоа е Сдружение на сите угостители на град Куманово, поставени се уште неколку кутии во неколку локали во центарот на градот. Се со цел, значи главна цел ни е да собереме што повеќе средства за малата Јована. Како финале би кажал нешто како поголем корак е концертот кој ќе се одржи во понеделник, кој во соработка со Црвен крст и моја организација заедно со Бошко Тасиќ, наш добро познат новинар, и наш колега. И ваш колега, така. Се нафативме на еден предизвик за нас, некоја емисија која што тешко е остварлива за нас кумановци, али еве ќе покажеме уште еднаш дека ќе можеме да собереме колку толку, се надевам што поголем број средства за малата Јована, толку подобро. Сега, целиот концепт ќе биде поддржан од многу наши пријатели, музичари, уметници, изведувачи, пејачи, водители, глумци и така натаму и така натаму. Целиот тим на Јард Ланчбар, заедно со Бошко, заедно со мене и заедно со уште многу наши пријатели, како што се смеам да ги кажам, така? Да. Слободан Кузмановски, диџеј познат наш Кумановски, Мартија Трајковска, Мартија Станојковска, Пинкови Звездички што беше, и значи они ќе почнат како вовет нова богата програма, што потоа ќе продолжи со Replay Band, овогодинешните финалисти од Макфест, и продолжува понатаму со една аукција, значи Драган Колеван, наш познат уметник, донира една преубава слика која што ќе биде ставена тој ден уште од сабален преку интернет аукција и ќе заврши аукцијата на самата вечер. Значи негде во 10 часот се очекуваме да финишираме со аукцијата и сите парични средства што ќе бидат соберени од сликата ќе бидат донирани за малата Јована. Покрај целодневниот концепт што ќе се собираат пари на разноразни начини, подпомогнати од многу пријатели. На наше огромно задоволство после аукцијата почнува бенд Бионда да свири, Бојан Дамјановски, Весна Илиш Павловска, кои што се долгогодишни соработници, помагатели на Јард Ланчбар за вакви хуманитарни настани. Сега како големо изненадување и на наше огромно задоволство после многу години Сашо Спиридоновски Чапај за после да кажеме 7-8 години за прв пат ќе запее јавно во наше Куманово после многу време. Да, после подолга пауза редно е да го слушнеме и Чапај. Така, да. Емануел, што очекувате? Дали очекувате дека ќе имате многу бројни гости, ако малку ова прашање не оди, ама еве, сепак секогаш сме оптимисти кога се работи за вакви хуманитарни акции.
Да, очекувам дека ќе биде полно, очекувам дека ќе биде исполнето со луѓе, хумани луѓе кои што сакаат да помогнат. Значи денеска испративме покани до повеќе здруженија кои што работат хуманитарни проекти. Денеска и официјално ќе се досади понуда до градоначалникот на Куманово и до советот на град Куманово. На наше многу битно е да има присутни моćни луѓе кои што ќе можат што повеќе да што да купат што поскапа слика за да се обезбедат повеќе средства за малата Јована. Мислам дека карта нема да има, значи карта влез нема да се наплаќа, него кога ќе седнат гостите, кога ќе бидат присутни во Јард ланч бар, ќе им се, значи во сметката ќе се има отворена посебна шифра за донации и преку таа шифра ќе си донираат сите кој колку е моќен, кој 50 денари, кој 100 денари, кој колку сака. Некој може сака да донира многу повеќе, нема, а некој може па за тоа да не му е незгодно пред другите за да собереме повеќе средства. Така, воедно тоа не е и целта. Тоа не е целта, да. Значи во понеделник од 18 до 24 часот музички или хуманитарен настан, можам да речам и музички. Рековте дека ќе има и водители, рековте дека ќе има и програма. Да, исто така, само заборавив да го споменам, потврди вчера и директорот на Джез фестивал Куманово, Филип Стефановски бенд, значи они ќе бидат присутни, така да програмата е се поголема и поголема. Значи ќе биде 6 часовна програма, секоја минута, секој дел од секундата ќе биде акцентиран на малата Јована, значи пак главна цел не е и да се забавуваме добро, али многу е битно, значи на крај да имаме соберено средство, да кажеме што повише можеме, колку повеќе да ја помогнеме на малата Јована. Па, здравје, можеби во текот на неделата ќе организирате уште некој ваков хуманитарен настан? Ова ваков настан од ваков концепт нема да направиме до нова година, али отворени ќе бидат линиите за донација, кутиите со заедно со Сдружение Бисер на гостители, што е здруженијето, низ цело Куманово што има по гостителски објекти оставено кутии за донација, тоа се ќе трае до нова година, што се вика. Ваков настан поголем, значи планираме после Бадник Божи, така нешто, после Стара Нова година, кои што сакаме заедно со уште неколку кумановчани кои што се успешни по Скопје и по Македонија да уште еднашка заеднички еве со последни сили да успееме да ја дигнеме малата Јована на нозе. Ви посакувам многу собрани средства. Ви посакувам многу гости, хумани луѓе и последниот збор ќе го оставам вам да и се обратите на кумановската јавност, на сите наши сограѓани, кога, каде, како и да докажа дека се луѓе. Така е. 18 декември, понеделник, со почеток во 18 часот, ќе има 6 часовна програма, забава од разноразни уметници, драги пријатели наши, кои што главна цел ќе биде да се соберат со што поголем број на средства за малата Јована, за да ја помогнеме да застане на нозе, со срце за Јована. Мане ти благодарам за учеството во емисијата и ви посакувам многу успех и се разбира, како што реков, уште еднаш да докажеме дека сме хумани и дека подаруваме рака онаму каде што треба. Така, благодарам и на вас за времето. Фала.